Почитувани присутни, ја отворам денешната трибина, ден на сеќавање 73 години од депортацијата на евреите од Штип. Трибината ја организира Центарот за правно-политички истражување на правниот факултет при Университетот Боце Делчев од Штип. Идејата ја започнахме заеднички со Александар Маналовски пред неколку недели и еве се ефектуира. Самиот почеток би сакал да се заблагодарам на проректорот за настава на Университетот Боце Делчев во Штип, професор доктор Кирил Барбарее, за огромната подршка и директното учество во подготовките на оваа трибина. Би сакал да се заблагодарам за присуството на драгите и почитувани гости. Ќе имаме мала измена во протоколарниот дел. Значи, ќе почнеме со трибината и ќе одиме без пауза, додека да завршиме со целиот дел, односно и делот на обратување на студентите. Идејата има две символички вредности, кои што ни се водилка во креирањето на ваквата трибина. Одбележуваме депортација на една заедница која што живееше токму на просторот на кој што ние денеска ја држиме трибината, значи се наоѓаме во еврејското мало во Штип. И втората символика е дека во подготовките на самата трибина своји презентации ќе имаат студенти и средношколци, што значи дека сеќавањето, меморијата за оваа еврејска заедница, која што несретно беше депортирана во геноцидниот момент на Втората светска војна, која што го извршија нацистичка Германија и незините колаборационисти, вклучително и бугарските окупаторски сили, кои што во тој момент се наоѓа на овие простори. Меморијата станува жива токму преку младите, односно преку студентите и средношколците, кои што ќе го просветлат во насеќавање, односно сеќавањето ќе обстои во иднина. И токму Универзитетот Боце Делчев во Штип се јавува како еден од чинителите, односно креаторите на ваквото сеќавање за нашите сограѓани. Кратко би сакал да дадам збор на Александар и почнуваме со... Ви благодарам, почитувани присутни. Добар ден и добро дојдовте на денешната научна трибина, ден на сеќавање 73 години од депортацијата на евреите од Штип. Најнапред би сакал да се заблагодарам за поканата за учество и организација на еден ваков научен настан, со кој може да се и денес ти се збогатува денот на обележувањето на депортацијата, токму во градот Штип. И искрено го поздравувам ваквиот одлучувачки чекор на раководителот и мојот ценет колега доктор Сашко Стојановски, кој ја презема оваа иницијатива нели за да се организира овој настан. Ми представува чест што сум дел од него, ми представува особено задоволство што ја гледам оваа бројна присутна помлада популација на токму на оваа трибина. Се надевам дека и го идина, пак и оваа научна трибина ќе стане еден вид традиција на Универзитетот Боце Делчев во Штип и ќе стане предпознат знак за како дел од одбележувањето на денот на депортацијата.